Во тек е националната кампања „Биди срцевина, биди херој“ за зголемување на бројот на доброволни донори на матични клетки, поддржана од Министерството за здравство, Универзитетската клиника за хематологија и Институтот за имунологија и хумана генетика, каде се наоѓаат националните дарителски регистри на коскената срцевина. Од Министерството за здравство соопштија дека секој возрасен, здрав човек на возраст помеѓу 18 и 50 години во Институтот за имунологија и хумана генетика може да дарува коскена срцевина и да спаси човечки живот. Пред 19 години првпат беше изградена трансплантација на матични клетки и досега се реализирани повеќе од 550 интервенции. Во ноември 2018 година првпат беше изведена првата трансплантација на матични клетки од несроден донор и сега изведени се осум такви трансплантации, достапни за македонските осигуреници. Целта на оваа кампања е подигање на свеста за хуманост, промовирање на солидарноста и засилување на можноста преку запишување во националните дарителски регистри. Секој може да се понуди да спаси човечки живот, дарувајќи коскена срцевина, информираат од Министерството за здравство.